Она што можам засега да го кажам е дека преговарачкиот процес се базира на принципи, пред се, нели, на евроинтегративниот процес, борбата против криминалот и корупцијата, како и од потребата од реформи за забрзан економски развој. Во тој контекст, ВМРО-ДПМНЕ внимава и на персоналните решенија кои што се нудат во коалициските преговори, при што истите не треба да бидат ниту компромитирани на било кој начин и да се посветени кон работата и реформите кои што ќе следат. Засега она што може да се каже е дека преговорите се во напредна фаза, но сѐ уште нема конечен договор и сѐ до официјално моментот кога ќе може да се соопшти договорот, нема да соопштуваме никакви детали. Се разговара и за ресори кои што се од економска и политичка природа, но најважно е тие да ги прифатат принципите на владата и генералните програмски определби. Во преговорите се внимава на квалитетот на самата поделба и на бројката која што ВМРО-ДПМНЕ ја има во освоени пратеници за овој парламент.